Почитувани наши македонци, еве се наоѓам на гробот од Илија Димовски Гоче, кој е командантот на македонската бригада. Еве како што кажував јас дека многу е запустен, не се ни чита ни име ни презиме. Ова е залепиле сега сликата. Ете, тоа е од статица за кој зборува Винстон Черчил. Сакаме да направиме една биста, поинаку не може, мора да биде вака, бидејќи сите споменици кои се нападнатите борци во првиот ред, еве тука со мене е и Ташко Јованов, тие изгледаат така како што се овие споменици овде. Ќе треба само да прашаме за цената за бистата. Бистата е ова, вака би изгледала бистата, за да му направиме место и да биде, еве како што е командант на главниот штаб, тука е Михајло Апостолски и еве вака да има една голема почит, бидејќи Илија Димовски Гоче е командантот на македонската егејска бригада, која влезе во Битола, ја слободи Битола, па потоа водеше борби во западниот дел на Македонија, ослободување на Тетово, ослободување на Гостивар, на Дебар и западниот дел на Македонија. Овде дори не се знае која година е починат, не пишува, но јас знам дека е починат 1961 година. 1961 година и се надеваме дека со луѓето од одговорните кои се во Бутел, дека ќе направиме, ќе најдеме заеднички јазик, како што не советуваат, така и ние ќе правиме спрема нивните совети. Овај ред, како што ни кажуваат, дека тие се паднатите партизани, односно борци, и мора да изгледа вака, или пак, како што кажав, како што е Михајло Апостолски на оваа страна, да биде, еве, тука е Киро Базерко, и тој е еден од партизаните, а пак овај подобро ми се бендисува мене, да биде вака, командант на главниот штаб на Народно-ослободителната војна и партизанските одреди на Македонија. Така ќе го направиме и тој да биде командант на македонско-егејската бригада Илија Димовски Гоче од Статица, роден и кога е починат. Ете така.